Во дневникот на регионалната телевизија од ВАК ќе гледате. Во Охрид се одржува обука за унапредување на безбедноста во сообраќајот. Потребна е едукација на сите учесници во сообраќајот, категорични се од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Охрид и Струга ќе бидат исполнети со гости за великденските празници. Се бара проект за надградбата на Домот на културата Григор Приличев во Охрид. Според познатиот српски политички аналитичар Ѓурковиќ, денес во Македонија се води битка дали државата ќе преживее како унитарна или ќе се распадне. Заев е прочитан. Секој ден граѓаните му порачуваат дека нема да ја прифатат тиранската платформа, велат преку соопштение од ВМРО-ДПМН. Високи награди и јубилејна грамота за струшкиот поет Петко Шипинкаровски. Од Нокеска започнува летното сметање на времето. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Во Охрид обука за унапредување на безбедноста во сообраќајот. Туристичките капацитети на Охридско-Струшката ривиера ќе бидат исполнети за великденските празници. Терористот од Лондон колел Срби во Босна и Херцеговина. Во Охрид се одржува обука на полициски службеници од СВР Охрид и представници на локалната самоуправа за унапредување на сообраќајот на патиштата. Ова е прва од серијата работилници кои што Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата ги организира во соработка со Министерството за внатрешни работи. Вакви работилници ќе бидат одржани во сите сектори за внатрешни работи. Унапредување на знаењата, вештините и компетенциите на полициските службеници за постапување кон унапредување на безбедноста на сообраќајот на патиштата преку правилно прибирање и обработка на податоците за сообраќајни незгоди во соодветниот регион, анализа и утврдување на проблемите и предизвиците со кои се соочуваат полициските службеници во своето дејствување во унапредување на безбедноста на сообраќајот на патиштата, оценка на состојбите и успехот на работење на сообраќајната полиција и мерки за намалување на бројот на сообраќајните незгоди е целта на обуката која се одржува во Охрид. Заложбите на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата секогаш се во насока на поголема имплементација и зајакнување на сообраќајно-превентивното дејствување, поголема примена на науката и научните сознанија во процесот на управување и контрола на сообраќајот на патиштата и секако вклучување на стручните служби и на стручните лица во креирање на мерки за побезбеден сообраќај како на локално, регионално, така и на национално ниво. Председателот на Обштинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата на град Охрид Стефан Димовски вели дека Обштинскиот совет ќе мора да имплементира ни за анализи, ни за заклучоци и секако да биде дел од проектите што Републичкиот совет ќе ги реализира во текот на годината. Но ние како Обштински совет ќе се вклучиме во низа проекти кои што значат сообраќајна превенција пред се и основната цел е да се влијае на што поголема безбедност во сообраќајот, да се влијае со превентивни кампањи кон сите целни групи и на тој начин да се подигне јавната свест и совест кај сите учесници во сообраќајот, посебно кај ранливите категории. Статистиката за минатата година говори дека на територијата на Република Македонија 165 лица го загубиле животот во сообраќајни незгоди, а 843 лица се здобиле со тешки телесни повреди. На подрачјето на СВР Охрид во минатата 2016 година се случиле 287 сообраќајни незгоди со потешки последици, од кои што 21 сообраќајна незгода со фатални последици и 266 сообраќајни незгоди со повредени лица. Исто така, статистиката покажува дека 25 лица го загубиле животот во сообраќајни незгоди на подрачјето на СВР Охрид, а 59 лица се здобиле со тешки телесни повреди. Токму ваквите бројки биле причина што серијата едукативни работилници започна да се реализира на подрачјето на СВР Охрид. Охрид, особено во летниот период, е град во кој има најголема фреквенција од возила, па токму затоа треба да се внимава на безбедноста на сите учесници во сообраќајот. Новиот концепт за следење на состојбата со безбедноста во сообраќајот ќе понуди поефикасно следење и навремено интервенирање за да се намали бројот на несреки во сообраќајот.
Според бројот на жртви во сообраќајот во Македонија, очигледно е дека е потребна едукација на сите групи учесници во сообраќајот, смета професор доктор Верица Данческа од Одсекот за сообраќај и транспорт на Техничкиот факултет во Битола. Очигледно, според бројот на жртви, дека ни е потребна едукација на сите групи. Не само на од деца најмали, туку и на возачи, и на млади возачи, и на постари возачи, и на сите групи пешаци, велосипедисти и слично. Вашиот град Охрид е, значи, познат по тоа што има многу зголемен обем на сообраќај во летниот период, па заради тоа се потребни преземање на посебни мерки кои што ќе овозможат нормално и безбедно одвивање и на населението и на оние кои што доаѓаат да го посетат Охрид во туристичкиот период. Непочитувањето на брзината се наметнува како една од доминантните причини за сообраќајни незгоди во државава со смртни последици. Пешаците се една од најзагрозените групи во сообраќајот, па токму затоа смета професор доктор Зоран Јошевски од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата. Новиот концепт за следење на состојбата во безбедноста на сообраќајот преку примена на индикатори ќе овозможи превентивно делување во сообраќајот. Имајќи во предвид дека втората национална стратегија за унапредување на безбедноста во патниот сообраќај акцент става на ранливите категории на учесниците, а за жал во Република Македонија пешаците се една од најзагрозените ранливи категории на учесници и тие страдат заради сплет на околности, односно грешки кои што ги прават од една страна пешаците, но од друга страна и возачите, и токму поради тоа ќе се анализира однесувањето од една страна на пешаците, а од друга страна и на возачите во зона на обележан пешачки премин. И на крај исто така дефиниран индикатор и за патната мрежа, односно честопати грешките кои што се прават уште во фаза на проектирање, недостигот на одредени површини, пешачки патеки, велосипедски патеки, велосипедски ленти и слично, доведува до конфликтни ситуации помеѓу пешачкиот, велосипедскиот сообраќај од една страна, со моторниот сообраќај од друга страна. Значи, ќе се обсервира ситуацијата тековно во текот на годината, ќе се обработуваат тековно податоците, ќе се формира база на податоци во Републички совет за безбедност на сообраќајот, ќе се анализира и ќе се предлагаат мерки повторно кои што ќе бидат упатени и ќе треба да бидат исполнети од страна на локалната власт. Инаку, Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата дефинира 6 основни индикатори што ќе се следат во иднина. Индикатор за возачите, индикатор за почитување, односно непочитување на брзината на движење, индикатор за користењето на системите за пасивна безбедност, индикатор за возилата, индикатор за факторот пат и индикатор за однесувањето на пешаците. Представниците на МВР и на локалните самоуправи кои ќе треба да го применуваат новиот концепт за следење на безбедносната состојба во сообраќајот, во Охрид има и соодветна обука. Туристичките капацитети на Охридско-Струшкото крајбрежје за Великденските празници ќе бидат солидно исполнети. Најбројни ќе бидат домашните, но и гостите од соседните земји. Продолжениот викенд за Великденските празници ќе ги исполни туристичките капацитети во Охрид, како што вели Јаким Маленко од туристичката агенција Виспој, со оглед на тоа што оваа година и католичкиот и православниот Великден се слават во ист ден, веќе имаат голем број најави и резервации. По традиција најбројни ќе бидат гостите од соседството, но и од подалечните европски земји. Поголем број на туристи очекуваме за Великденските празници, со оглед на тоа што оваа година се заедно и католичкиот и православниот. Имаме голем број на најави, доста резервации, така да очекуваме дека Охрид ќе биде добро исполнет за Великденските празници, што ќе биде добар показател за каква туристичка сезона ни следува за оваа година. Сепак, повторно, најголем број се од соседството, резервациите. Меѓутоа, не се исклучени и доста странски гости од европските дестинации. Добра посетеност со гости за Великденските празници очекува и соседна Струга. И таму најбројни ќе бидат гостите од соседството. Великденските празници гости од Албанија, од Бугарија и од Грција. Од поблиското вгружување сепак се тие се уште барем на нашиот регион, мислам конкретно балкански, не само Македонија, се уште се фамилиарни празници, се празнуваат во кругот на семејството и веќе ако се патува на дестинација која нема да одземи многу време. Туристичките работници велат дека исполнетоста на Охридско-Струшкото крајбрежје за Великденските празници со гости ќе биде добра најава за тоа каква туристичка сезона ни следува.
Министерството за култура го објави тендерот за избор на проектантска куќа што ќе го изготви основниот проект за реконструкција, адаптација, надградба и доградба на домот на културата Глигор Прличев во Охрид, објави интернет порталот Билд. Изработката на проектната документација за објектот во строгиот центар на градот е проценето дека ќе чини 20 милиони денари без вклучен ДДВ. Надлежното министерство планира договорот да го реализира во рок од 6 месеци. Заинтересираните фирми треба да ги достават своите понуди најдоцна до 8 мај. Основниот проект треба да се изработи врз основа на победничкото идејно решение за кое беше распишан архитектонски конкурс во февруари 2016 година. Домот на културата Глигор Прличев со престојниот градежен зафат треба да добие поголема површина за одржување на разновидни културно-уметнички настани. Зданието ќе се прошири со простори и наменети за Охридскиот театар, ќе се адаптира простор за кино сала и ќе се овозможи дополнителна површина за изложбениот салон. Проектот е планирано да се реализира по пат на јавно-приватно партнерство, така што во рамки на објектот треба да биде предвидена можноста за изведба на деловен простор како негова дополнителна содржина. Познатиот српски аналитичар и научен работник Миша Ѓурковиќ во емисијата «Геополитика» за Српската телевизија «Новосадска телевизија» ја анализира политичката ситуација во Македонија и веројатноста со прифаќањето и реализирањето на тиранската платформа од страна на Заев да се федерализира државата и во крајна фаза да дојде до распад на Македонија. Миша Ѓурковиќ, познатиот српски аналитичар во емисијата «Геополитика», анализира дека тиранската платформа е еден дел од тоа што Заев и СДСМ во својата кампања го има, е всушност уставно редефинирање на Македонија, во смисла полна конститутивност на албанците и на некој начин претворање на Македонија од еднонационална држава, држава на македонците со елементи за малцинствата, каде албанците со 25% се номинално најголемо малцинство, во нешто што би требало да биде ситуација во која треба да имаме два конститутивни народи, македонци и албанци, каде албанскиот јазик би бил рамноправен, односно официјален на целата територија. Според него, веднаш по наредните локални избори би се формирала и некој вид заедница на албански општини во Западна Македонија, која што би била основа за градење на Федерална Македонија, а тоа е основ за растурање на таа држава во иднина. Данас да пробам да то сажмем, се буквално води битка на то хоче ли Македонија преживети као единствена држава у кој македонци имају доминантну улогу, или ќе се она полако редефинисати у правцу њеног распада, у коме би кад тад албанци, дакле, одвоили свој дел, приклучили га Албанији, а овој други дел, питање шта би било с ним, дали би он тешко да би преживео као самостална целина, да би неки други суседи кои имају претензије веројатно пробали да га приклоне себе и тако дали. Ѓурковиќ објаснува дека кризата всушност почнала да се подготвува уште во 2009 година, додека вистински започнала да ескалира во 2014 година, кога опозицијата не прифатила да влезе во парламентот. Ѓурковиќ заклучува дека сега буквално се води битка дали Македонија ќе преживее како унитарна држава. СДСМ е дувло и синоним за криминал, велат од ВМРО-ДПМН. Дарко Костовски од ВМРО-ДПМН на пресконференција обвини дека во рамки на полициската акција за сузбивање на криминогени групи уапсени се три лица од Тетовско кои според медиумите одработувале за аболицираниот криминалец Зоран Заев. Повторно јавноста можеше да ги види истите заеднички фотосесии на криминогеното раководство на СДСМ со осумничените дилери. Станува збор за лице од село Одри, општина Тејарце, активист на СДСМ, кој заедно со Петре Шилегов работеше на терен за парламентарните избори во 2016 година и уште две лица од Тетово и Порај. Ова е најдобар доказ за тоа како и на кој начин работи и се финансира криминогеното раководство на СДСМ. Зоран Заев доста се криеше и молчеше, штитејки ги своите криминогени пријатели. Јавноста мора да добие одговор на следниве прашања. Дали аболицираниот Зоран Заев и Петре Шилегов знаеа за црниот бизнис со дрога на своите пријатели? Доколку знаеа, зошто додека СДСМ го водеше МВР, овие криминалци не беа лапсени? Дали додека Оливер Спасовски беше министр, СДСМ ги штитеше овие криминалци?
конечно, дали преку црните пари од препродажба на дрога се финансирало и криминогеното раководство на СДСМ. Криминогеното раководство на СДСМ и аболицираниот криминалец Зоран Заев не можат да тргуваат со највисоките национални и државни интереси само за да се спасат и да не одговараат за криминалите што ги сториле, велат од ВМРО-ДПМНЕ. Во продолжение следува интегрален текст од сообщението на ВМРО-ДПМНЕ. Со самото прифаќање на противуставната тиранска платформа во целост ја втурна Република Македонија во процес на федерализација. Нивното прифаќање на тиранската платформа беше потврдено и од нивниот пратеник Мухамед Зекири, кој јавно и јасно пред еден од представниците на ДУИ кажа дека СДСМ како партија се согласува со сите точки од платформата. ВМРО-ДПМНЕ остро се спротистави на реализацијата на тиранската платформа и затоа не постигна договор за формирање на влада, бидејќи никогаш нема да дозволи државата да ги изгуби атрибутите на унитарна и мултиетничка држава, се вели во сообщението од ВМРО-ДПМНЕ. Во продолжение на партиското сообщение се додава. Народот на Република Македонија го прочита аболицираниот криминалец Зоран Заев и неговата партија. Затоа секој ден стотици илјади граѓани по улиците низ градовите му порачуваат дека нема да му ја прифата тиранската платформа и влада што има намера да ја формира и со која ќе ја воведат иднината на Македонија во прашање. За иднината на Република Македонија, за атрибутите на унитарна и мултиетничка држава, ВМРО-ДПМНЕ инсистира да се одржат нови парламентарни избори, бидејќи гласот на граѓаните мора да се слушне. Доколку аболицираниот криминалец Зоран Заев смета дека треба да се прифати и реализира тиранската платформа, нека ја представи во својата изборна програма и граѓаните нека се изјаснат што мислат за неа. Во спротивно, револтот кај граѓаните секој ден се повеќе ќе расне. Народот е на нозе, Македонија се буди. Тиранската платформа не поминува, велат преку сообщение од ВМРО-ДПМНЕ. Во Струга денеска се одржа обука за практична примена на начинот за пристап до информации од јавен карактер. Стана збор за правната рамка за регулирање на оваа материја, за начинот и постапката за пристап до ваквите информации, а се дискутираше и за постапката за правна заштита за слободниот пристап до јавни информации. Представници на граѓанскиот сектор, новинари и граѓани кои имаат лични искуства со државните органи при добивање информации од јавен карактер, денеска беа дел од обуката што ја организира Центарот на заедниците од Струга. Целта на денешната обука е пред се практичната примена на начинот за пристап до јавните информации, при тоа и разменувајќи споредбени искуства со учесниците на денешната обука. Денешната обука е замислена пред се за разгледување на практичните искуства од примената на законот за слободен пристап до јавни информации од представниците од граѓанскиот сектор, од новинарите и секако од другите граѓани кои директно или индиректно имаат контакти со јавните установи, министерства и другите органи на државната управа кои се иматели на информации од јавен карактер. Според адвокатот Стојковски, постојат ситуации во кои државните органи одбиваат да дадат информации, различно толкувајќи го поимот на јавна информација. Понекогаш органите на државната управа, како иматели на информации, знаат да го злоупотребат овој факт од разни причини, не давајќи информации кои во својот карактер представуваат јавни информации, односно може да бидат достапни за јавност. На обуката во Струга стана збор за правната рамка за регулирање на оваа материја, за начинот и постапката за пристап до ваквите информации, а се дискутираше и за постапката за правна заштита за слободниот пристап до информации од јавен карактер. Струшкиот поет Петко Шипинкаровски е добитник на висока награда и диплома од прв степен за песните «Езеро», «Мочуриште» и «Плагијат», како и наградата «Јубилејна грамота» за дебитанско учество на 10-тиот меѓународен славјански конкурс за преводи во поезија 2016-2017, што го распиша еден од најголемите руски портали «Стихи.ру Москва», организиран од руската поетеса Олга Малцева-Арзјани.
Струшкиот поет Петко Шипинкаровски беше меѓу големиот број поети од Русија, Бугарија, Украина, Белорусија и Канада номинирани од меѓународното жири во состав Владимир Манчев председател, Евгенија Георгиева од Бугарија, Соловевна Валентина Василевна, Елена Аризани и Олга Малцева, Аризани, членови од Русија. За овој голем поетски меѓународен надпревар циклус од 20 песни се преведени од Вања Ангелова од Бугарија на бугарски јазик и од Олга Борисова од Русија на руски јазик, а песни на рускиот поет Александар Князев се преведени од руски на македонски јазик од токму од поетот Петко Шипинкаровски. На овој голем меѓународен поетски надпревар наградени се и поетите Христо Петрески и Весна Мундишевска-Велјановска. Песните на македонските поети Шипинкаровски, Петревски и Мундишевска Велјановска ќе бидат публикувани во збирно издание Алманах. Со поместување на стрелките на часовникот за 1 час напред, односно од 2 на 3 часот, по полноќ почнува летното сметање на времето. Од ноќеска со поместување на стрелките на часовникот за 1 час напред започнува летното сметање на времето. Преминувањето од зимско на летно сметање на времето е воведено со образложение дека се продолжува денот, се овозможува заштеда на електрична енергија, се зголемува продуктивноста на работната сила, се подобрува прилагодувањето на луѓето и работниот ден станува поефикасен. Летното сметање на времето завршува во последната недела во октомври, кога во 3 часот наутро стрелките на часовникот ќе се поместат за 1 час наназад. Во поранешна СФР Југославија, а со тоа и во Македонија, летното сметање на времето првпат е воведено на 27 март 1983 година. Првпат преминувањето од зимско на летно сметање на времето и обратно е забележено во 1916 година во државите на Северна Европа, додека во Западна Европа е воведено на почетокот на 70-тите години на минатиот век. Во државите кои што се во близина на екваторот, денот и ноќта траат главно еднакво, така што со поместување на стрелките на часовникот не се добива ништо. И во поларните предели, денот и ноќта траат со месеци, па поместувањето на времето не дава никакви резултати. Промената на зимско и летно сметање на времето не ја поддржуваат сите. Има и такви кои сметаат дека преминувањето на зимско во летно сметање на времето и обратно предизвикува хаос во распоредот на состаноците поради прекуокеанската поделба на поместувањето на времето. Во Охрид започна со работа новата ракометна школа Охрид, во која децата ќе ги научат тајните на ракометот преку забава. Тренери се професорот Наум Јамандиев и поранешната ракометарка Наташа Поповска-Карче. Над 30 на деца ќе ги изучуваат тајните на ракометот во новоотворената ракометна школа Охрид. Децата ќе тренираат до крајот на јуни, а полетниот распуст од септември ќе проложат со тренинзите, вели еден од тренерите, професорот Наум Јамандиев. Како иницијален тренинг денеска со запознавање на децата со принципите на работа, значи забавни принципи, имплементирање на забавен ракомет, основни вежби, значи со различни категории, различно ќе се работит, али забавата ќе бидите, значи, како основа на сите категории, работата на сите категории. Добро е, јас сум како прв тренинг, сум задоволен од дечињата и од интересот. Веќе неколку недели наназад се рекламиравме по социјалните мрежи на Facebook, имаме група како школа за ракомет, заинтересираните може да се информира таму, значи со прашања на самата група во на Facebook. За помладите категории ќе се работа, значи исклучиво за подобрување на моториката, на движењата, значи правилно трчање, правилно одскокнување, значи тајмингот, тоест времето на одскокнување. Освен професорот Јамандиев, децата ќе ги тренира и Наташа Поповска-Карче, поранешна ракометарка. Нас тренингот ќе ни види како забава. Децата преку забава да научат да го сакат ракометот. Затоа што ракометот уствари е школа, не е само игра, кај што се туркаш и тепаш и така. 2003 година
нагоре, меѓутоа има и помали дечиња, сега многу и подобро уствари и помали да почнат да се занимаваат со спорт, пошто сега генерацијава е андроид генерација. Школото за ракомет Охрид се формираше на иницијатива на КМГ Спорт, агенција за спортски маркетинг, консалтинг и менеджмент. Агенцијата е организатор и на летниот ракометен камп Кире Лазаров, кој што налето се одржува во Охрид. Во продолжение да погледнеме што друго беше актуелно на домашната спортска сцена. 18-годишниот кикбоксер Артан Алиу по потекло од Охрид ги превршува последните подготовки пред новиот меч во Швајцарија. Тој денес повторно влегува во рингот на еден од најпознатите турнири Fight Night, што се одржува во Цирих. Предходниот пат младиот боксер си замина од турнирот како шампион, а овој пат вели дека е повеќе подготвен од секогаш. Алиу станува се попознато име во кикбоксот, иако зад себе нема спонзори, освен неговото семејство. Младиот охриѓанец едноставно не знае за пораз и со кикбокс го освојува светот. Боксерот Артан Алиу во 2015 година беше избран за еден од најперспективните млади спортисти во Охрид на манифестацијата Спортист на годината, што организира Сојузот на спортови од Охрид. Дневникот на ОДВА следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани, тоа беше се што подготвивме за ова саботно издание на Дневникот на регионалната ОДВА телевизија. Останете и понатака на оваа фреквенција.